Па вака, тргнавме од идејата за подобрување на моменталната состојба на индустриските зони во југоисточниот плански регион, каде што требаше еден систематски пристап, систематизиран, да се направат, да се изработат добри податоци, што е она што во делот на инфраструктурата и сигнализацијата треба да се подобри со цел, значи, да се направат попривлечни за инвеститорите. Она е тој првиот дел што го направивме, изработка на студија за пристап на инфраструктура и сигнализација, со што сега општините би имале можност да аплицираат со нови проекти со цел подобрување на истата во индустриските, постоечки индустриски зони. А вториот дел што е изработен е токму инвестицискиот водич. Направивме, значи, еден регионален пристап, промоција на регионот со сите можни индустриски зони, каде што се дадени со сите постоечки индустрии внатре во индустриските зони, меѓутоа тоа што е интересно и за домашните и за странските инвеститори е се слободните локации за инвестирање во нив. Значи, тоа беше намерата за зголемување на бројот на инвестициите во регионот, обезбедување повеќе работни места и зголемување на економскиот развој. Кои се очекувањата? Очекувате ли да има ефект еден ваков проект и како дојдовте на идеја да го реализирате токму? Секако, значи, доколку нема очекувања, не би работеле во тој правец. Ова конференција само првиот чекор да се презентира овој инвестициски водич пред бизнис секторот, меѓутоа тука и Агенцијата за странски инвестиции на Република на Македонија, идни саеми, значи, низ Европа, каде што ќе продолжиме да работиме на промоција на нашиот регион и се надеваме дека во иднина ќе има се поголем бенефит за регионот.